Трета година поред Општина Штип доделува стипендии и награди на најуспешните ученици од општината. Ваквите признанија се со цел да се мотивираат учениците и да бидат насочени кон тоа да се стремат за уште поголеми успеси. Навистина, еден гест кој што се надевам дека ќе ги мотивираат да влезат со уште поголеми успеси во следната учебна година, затоа што ова можеби не значи многу за учениците кои што се, еве, добитници на самите стипендии, но верувам дека ќе биде една мотивација да продолжат по патот по кој што чекорат, со успеси во образовниот процес и на тој начин да се вреднуваат вистинските вредности. Посакувам до година да се зголеми финансискиот износ на поддршка на успешни ученици кои што, верувам, по завршувањето на своето образование ќе бидат успешни наши сограѓани. Според Соња Николова од Општина Штип, годинава е поголем бројот на пријавени ученици во однос на претходната година. Тоа докажува колку учениците се посветени и работеле на своите успеси. Радува фактот што оваа година имаме дури 67 кандидати, односно пријавени ученици на јавниот повик кој што го објави Општина Штип. Значи, бројот некаде за дваесетина ученици е зголемен од претходната година, што укажува и докажува дека проектот е на вистинскиот пат, односно ја постигнува својата цел, а тоа е промовирање на вистинските воспитно-образовни цели, кои што се залелка секако и општината. А инаку, добитници на годинешните стипендии, бројот изнесува 16, тоа се 16 ученици, кои што добиваат распоредени во три групи на износ за доделување на стипендии. Ваквите награди и стипендии се од голема важност за талентираните ученици. За мене ова претставува голем успех и понатамошна мотивација за да учествувам на многу натпревари и да освојувам многу награди. Оваа награда за мене претставува голем поттик за во иднина да постигнувам уште поголеми успеси. Првата група на ученици добиваат награди од 3000 денари, за втората износот е 2500, а третата група добива 2000 денари. Средствата се обезбедуваат од буџетот на Општина Штип.